Градскиот пазар во Штип со реновираниот простор од 1600 метри квадратни доби ново руво. Продажбата таму наликува на европско пазарење. Наскоро ќе бидат ставени во функција и 14-те дуќани во склоп на реновираниот дел. Условите за продажба и за пазарење на граѓаните на Штип се подобрени, а со тоа и резултат еве на ова плато веќе имаме само уште три-четири слободни тезги. Ова е сега непазарен ден, значи овде се само 12 тезги, али пазарен ден, значи сите тезги, скоро сите тезги се исполнети. Планот за понатаму? Вака, за понатаму сега, значи, во најскоро време ќе бидат отворени дуќаните, деловните простори што се на овој дел. Колку дуќани се? 14 дуќани се вкупно. Има заинтересирани, ќе има разновидна роба и тоа е целта на овие деловни простори што се направени, да има поголем избор за продажба на, за понуда на производи на пазарот, со тоа што и граѓаните ќе имаат интерес да го посетуваат градскиот пазар. Колев најавува и разубавување на останатиот простор од градскиот пазар. Текстилот во иднина ќе се продава во дрвени кукички. Планираме за наредната година плато 3. Направиме проект и на овој и на сличен начин да го средиме, на плато 2, каде што е текстилот, да ставиме дрвени кукички, кај што ќе се продава текстил и кај што исто би работеле секој ден, кога граѓаните ќе имат можност, кога ќе дојдат на пазарот, а имат секој вид на роба, дали млечни производи, дали риба, дали месо, па и овие земјоделските производи, мислиме дека ќе се, мислиме, него по примерот и на по други пазари кај што вака функционираат, ќе се зголеми фреквенцијата на пазарот. Инаку, Штипскиот градски пазар е под постојан видеонадзор. Наскоро таму ќе има и слободна интернет зона, а продажбата ќе се одвива и во вечерните часови.